Во непосредна близина на Тито Велес, во живописната долина на малата река Бабуна, обкружена од Желоковец, Света Петка, Крлеш, Бачиште и уште неколку ридови, се наоѓа селото Војница. Тоа некогаш било големо и богато. Куќите се одликуваат со градска архитектура, имаат камени покриви, калдармисани улици и сокаци. Имало своја канализациона и водоводна мрежа. Посебна особеност на селото е неговата голема револуционерна традиција. Тоа е меѓу првите села во Велешко, во која е формирана партиска организација, додека на вториот конгрес на Комунистичката партија на Југославија во Вуковар има свој делегат. На изборите во 1920 година победуваат комунистите и Војница станува црвена општина. Спрема административната поделба до крајот на 19. век, во Велешката каза спаѓале 89 села, а посебно место во политичкиот и стопанскиот живот на казата имало селото Војница. Тивко и напуштено, тоа денеска подсетува на пожолтена и идилична слика. Не случајно, зашто од него изникнале две значајни имиња за македонската револуционерна и поетска мисла – Коле Неделковски и Милан Војницалија. Коле Неделковски роден е во мошне сиромашно семејство во 1912 година. Во родното село со одличен успех ќе го заврши основното училиште, а потоа ќе се запише во Велешката гимназија. Но само за кратко, зашто поради крај на сиромаштија ќе мора да го напушти школувањето. Бистрото и надарено момче ќе замина за Скопје како молерски работник и учи во неделното трговско училиште. Се предпоставува дека тогаш и пројавува интерес кон литературата. Особен интерес пројавувал кон народниот јазик, запишувал поретки и непознати зборови. Во почетокот 1932 година ќе ја напише песната «Проштално писмо», која не е сочувана, а за чие пишување повод била смртта на еден негов другар.
Во 1933 година, светот го зафаќа голема економска криза. Тоа особено ја погодува Македонија, над која се надвиснати интересите на соседните држави. Тогаш Неделковски има 21 година и емигрира од Југославија. Како многумина во тоа време, и тој верувал дека во Софија ќе најде подобри услови за живот и работа. Заблудата наскоро се обистинила. Македонецот во него ја созна бргу грешката. Македонецот во него ќе ја живее жестоко заблудата, пишува Димитар Митрев. Доброволецот емигрант разбра дека неговите родни браќа во емиграција си имаат создадено друг облик на својот живот и тие му беа туѓи. Коле живее повлечено и осамено. Работи како декоратер и така ги поминува макотрпните денови, а во долгите, изгнанички ноќи ги пишува своите стихови. Тивкиот и скромен македонец упорно работи на своето образование. Посетува повеќе образовни курсеви, а особено значајна година од овој период е 1937-та, кога стапува во редовите на прогресивните литературни работници македонци, кој го образуваа македонскиот литературен кружок. Тука започнува неговото другарување со Никола Вапцаров, Антон Попов, Димитар Митрев, Кочо Рацин, Митко Зафировски и други. Неделковски во овој период ќе почне да ги објавува своите песни. Поточно, 1938 година во месечното списание на Илинденската емигрантска организација во Бугарија, Илустрација Илинден, број 6, на уводно место е објавена неговата песна «Стојан Војвода», подоцна преименувана како «Стојан на Ордановци». Во кратката белешка за авторот читаме: Кољо Неделковски од Велес, млад, ентузијазиран певец на народни идеали, кој што покрај борбата со тешкотиите на животот, сепак наоѓа време да ги воспее своите чувства и преданост кон родниот крај и копнеш за народна слобода. Тоа ќе рече дека Неделковски не е непознат за тамошната литературна средина. Во 1938 и 1939 година во истото списание тој ќе објави 6 песни. Дали во тоа време објавувал и на други места, засега не е познато. Познато е дека во зборникот Илинден 1939, што го редактирал Митко Зафировски, ќе биде препечатена песната на Неделковски «Стојан Војвода». Тешкиот живот во туѓина не го обесхрабрува нашиот поет. Тој ќе се развива како личност и творец во прогресивната средина на македонскиот литературен кружок. Пријателството со македонските борци ќе се изрази низ позитивното влијание, што тие ќе го имаат врз него како револуционер и творец, запознавајќи се притоа со творештвото на Пушкин, Лермонтов, Ботев, Јаворов, Смирненски, Дебелјанов и други. Особено драгоцена е помошта од духовниот водач на кружокот Никола Вапцаров. По цели ноќи го читаше зборникот на Миладиновци и со часови бараше во Народната библиотека да најде нешто пишено за македонскиот фолклор, за преродбата на Македонија во 19. век. И не друг, ами Коле Неделковски, ја откри во рафтовите на Софиската Народна библиотека одамна заборавената книга на Мисирков за македонските работи. Својата прва стихозбирка «Маускавици» Неделковски ќе објави во јануари 1940 година, а една година подоцна ја печати и својата збирка песни «Пеш по светот» 12-тина дена пред неговата трагична смрт. За нивната содржина најубава илустрација се посветите од стихозбирките.
Првата и ја посветува на својата мајка, а втората на младите македонски борци. Коле Неделковски како револуционер беше секогаш во првите редови на борбата против фашизмот. Така ќе го заврши својот краток животен пат, кој опфаќа само 30 години. Загинува херојски на 2 септември 1941 година како член на една диверзантска група. Откриен од полицијата во еден малечок стан на мансардата од 4-тиот спрат на генерал Парнасов, не сакајќи да падне во рацете на непријателот, поетот фрла пеколна машина на полицијата и скокнува на улица од прозорецот на својата соба. На калдармисаната улица, белиот гулап, искршени во крв, остана уверливо да зборува за самобитноста на македонскиот народ и неговата борба за слобода и за национални и социјални права. Вистината не може да се премолче и сокрие. Денес ја нема спомен плочата на зградата каде што загинува поетот, но таа постоеше и кажуваше: тука загина македонскиот поет, револуционер Коле Неделковски, роден во град Велес 1912 година, убиен на 1 септември 1941 година од фашистичката полиција. Таа останува трајна вистина и вредност, како што и животот и делото на Коле Неделковски се светол пример кој не обврзува колку кон нашето минато и сегашност, уште толку повеќе кон нашата иднина. Коле Неделковски зад себе остави две, мали побем стихозбирки, но значајни и трајни во тековите на современата македонска литература. Од тука тој тих, нежен, молчалив, достоинствен и чувствителен поет е необично значаен за нашата книжевност. Неговите песни, пишувани на македонски јазик, кои за своја искуство има народната поезија, која во тој период беше и останува благотворен инспиративен вруток, од која се напојуваше македонската пишана реч, песните на Неделковски заедно со творештвото на уште неколку мина други поети, денеска представуваат камен темелник на македонската литература. Најчести мотиви во стиховите на Неделковски се нашето национално револуционерно минато. Тоа е силен глас и револт против робството и тиранијата. О, трајте, трајте тирани недни, доста се тие лаги и злоба, пакостен глас од устите гадни над мојот народ у секоја доба. Тајте веќе, векови цели пишка и стенка од волци гости, за брата вијат кој да го дели, за да му глодах сувите коски. Па нека сега сам да се реши со своја волја судба и сева, в животот еднаш сам да се теши, да издигне славно свој род без врева. Ташари пирин дружно да викнат, родната песна в небеса темни, и бурниот Егеј на век да плиска, тешкиот глас на новите химни. Судбината на изгнаник Неделковски ќе ја споделува со својот чичко,
поетот Милан Војницалија. Нему и ке му ја посвети својата песна «Чичко ми». Присните судбински и пријателски врски во Софија уште повеќе ке ги сближат. Преку ликот на својот чичко, поетот допира до универзумот на откорнатикот и борбата за собствениот идентитет и непокор. И така, без дом се скита и гори за народ свој, а нигде ни стреа пуста да сведеш на старост лик. И носен вечно од маки, на камен тврд заспа сон, о заспа и песни викна за робја и роден крај. Ако уметничкото дело е субјективен израз на објективната стварност, тогаш тоа особено важи за поетското творештво на Неделковски. Неговата поетска реч е вистинска автобиографија, која ставена во контекстот на едно време како творечки чин, успешно го реализира стремежот да се поиде и да се обстане од субјективното кон објективното, од поединечното кон општото до универзалното. Тоа е глас кој се залага за убавото и човечното во животот, за неговата хуманизација, за човекувањето и другарувањето, за пријателство, доверба и соработка меѓу луѓето. Токму во тие универзални вредности, наспрема несовршената техничка градба на стиховите, поетското дело на Неделковски, како свежо и автентично творечко дело, допира и до нашите дни. Несомнено, поетовиот напредок во култивирањето на својот јазик, а тоа ќе рече во надраснувањето на народната поезија, во отргнувањето од поднезиното воздејство. Неделковски тоа го има особено остварено во својата втора и последна стихозбирка «Пеш по светот». Песните во неа се настанати во времето кога поетот е веќе активно вклучен во организираното напредно движење во Бугарија и дејствува во веќе споменатиот литературен кружок, што го раководи поетот Никола Вапцаров. Неговиот современик и другар Димитар Митрев ќе забележи: Коле беше над се син на својата земја и спрема љубовта кон неа и жедуваше и гореше. И никако не е случајно дека долго време, цели 4 години, Велешкиот син го живееше во Софија својот самотен живот. Во сивите денови тој работеше како работник, декоратер, а во долгите изгнанички ноќи ги пишуваше своите туѓински песни. Така и неговото дело, останувајќи недовршено, во еден и недовршен животен и поетски развој, стиховите на Неделковски и денес имаат вредноста на непосредна, интимна и искрено испеана човечка и човечна лирика.